ќе градиме со план. Не смееме веќе да си дозволиме импровизација, која значеше дека Македонија потроши стотици милиони евра, а ден денеска спомениците се распаѓаат, зградите се лупат, а Македонија мака мачи со вода, канализација и основна инфраструктура. Тоа не може така. Нема веќе во Македонија било кој министер или функционер во 3 сат сабајле да добива добри идеи и да кажува во Теарце кој е приоритетот. Приоритетите на Теарце ќе се одлучуваат во Теарце. Приоритетите на Теарце ќе ги одлучувате вие. Вториот принцип ќе ни биде да почнеме од тоа што е најважно. И веќе сите мои колеги на тоа зборуваат. Не можете да градите луксуз ако не сте решиле основни прашања: вода, воздух, чиста вода, чист воздух, ако не сте обезбедиле минимум цивилизациски услови, канализација, детски градинки. Ние кон сите општини ќе се однесуваме подеднакво, но највеќе ќе помагаме таму каде што состојбите се најлоши. И затоа и како влада, уште пред локалните избори, си превземавме обврска дека ќе дадеме поддршка и за изградба на водоводните и канализациски системи, меѓутоа исто така и за изградба на градинка во Теарце. Со пенкало во рака, повторно да покажеме дека граѓаните се посилни од сите други кои што се трудат да не вратат назад. Да покажеме дека животот се враќа и да покажеме дека Македонија ќе биде посилна. Гласајте за број 19, гласајте за вашите блиски, за вашите сограѓани, за животот да го вратиме и во Теарце. Ви благодарам.